Еден златен и два сребрени медали за членовите на клубот Лидер од Виница на ВАКО Европскиот куп, што викендов во организација на шведската кикбокс организација ВАКО се одржа во Белград, Република Србија. Во силна конкуренција од учесници од 15 земји, виничките кикбоксери освоија високи места. Од Македонија учествуваа 92 натпреварувачи од 11 македонски кикбокс клубови и освоија 15 златни, 14 сребрени и 16 бронзени медали. На првенството учествувавме како репрезентација од нашиот клуб, тројца учесници ме претставуваа. Земавме, значи, едно прво и две втори места. Прво место освои Лука Змековски, второ место освои Иле Леков и второ место освои Александар Атанасов. Па, можам да кажам дека беше доста тешка конкуренција, бидејќи станува збор, значи, за репрезентативци. Оваа година направивме еден добар резултат сите натпреварувачи од Македонија, бидејќи освоивме 15 златни медали, што досега не се случило на еден европски куп. Македонските кикбоксери во своите постигнувања можат да бидат рамо до рамо со балканските кикбоксери, но за учество и добра организација недостасуваат финансии. Може да се каже дека полека напредуваме, значи, ни недостасуваат оние финансиски средства и некои припреми кога одиме пред натпреварувања. Гледам дека другите земји се малку поорганизирани, имаат, да речеме, кампови пред да одат на натпревари, значи, се дружат тука, значи, разменуваат искуства помеѓу себе. Малку ни недостасува на нас тоа, меѓутоа можам да кажам сега, со новиот претседател малку работите се подобруваат, така да се надевам дека во иднина ќе остваруваме исто така добри резултати. Виничките кикбоксери интензивно работат и се подготвуваат за натпреварувањата кои следуваат. Се надеваат на учество на првенството во Турција, Turkish Open, а ако стивне пандемијата, ќе се одржи уште едно државно првенство во септември, пошто ќе следува учество во првенство во кикбокс во Ниш, Република Србија.